Денеска се собравме овде да ја прославиме уметноста, ете со творештвото на мајсторот на ликовната уметност Ниче Василев. Тој наскоро ќе слави можеби 40 години творештво, 4 децени творештво. Ова што денеска тука го изложува во оваа прекрасна светла галерија, една од поубавите во Македонија, мислам дека е сублимат на неговото творештво, еден екстрат. Ја имаме женската фигура, актот, пейзажот, синтезата која Ниче знае да ја направи помеѓу женската фигура и пейзажот, и македонскиот пейзаж. Се тоа што го творел во последните децени Ниче Василев, можеме добро да го видиме овде меѓу овие 30 слики кои се поставени во галеријата, и секој гледач кој би дошол да ја посети галеријата би се запознал од близко со неговото творештво преку овие дела, како еден вид колекција на сето она што го правил целиот живот. Длабоко верувам дека сликарите поинако го гледаат творештвото на своите колеги, професори, учители, ликовни уметници, од историчарите и архиварите на уметност. Кога еден сликар ќе каже или напише нешто за друг сликар, тој најпрвин поаѓа од перспективата која го прикажува патот по кој тие заедно го туркаат каменот низ стрмнината наречена уметност. Тој камен или ќе биде поставен на врвот, или ќе те прегази, друго нема. Тоа е Сизифова карпа која мора да се истурка до врвот на планината, но при секое доаѓање до целта, таа одново и одново се стркалува надолу во низините и рамнините. Колку и да изгледа бесмислено, бесконечното туркање на таа карпа кон целта, за уметникот тој чин има голема судбоносна смисла. Планината е ателието на сликарот, каменот е суровата празнина на платното, рамнините се секојдневието, а носењето на товарот до целта е токму неговото творештво, неговата конечна изложба. Пред една таква изложба ние се наоѓаме во мигот во галеријата во Прилеп. Творештвото на Ниче Василев е секојдневна борба со сивилото на светот. Тоа е еден од оние уметници кои не мируваат, туку се во постојан грч на креација и осмислување на секојдневниот театар на животот. Неговата палета е постојано свежа, а неговиот животен простор континуирано стеснет од премногу дела и творештво. Плодните уметници од преголема креација создаваат лавиринти од платна, палети, картони, низ чија мистериозна патека само тие можат да го пронајдат излезот од другата страна, до страната на совршената галерија во која се претвора во хармонија и во светлина. Гледачите се тука со мапи и каталози во кои, иако е испишан точниот распоред на делата, тие лесно можат да се изгубат, затоа што уметноста е голема и длабока како пустина и океан. А во нив уметникот е и бунар, и суша, и брод, и бродоломник. Уметноста на Ниче Василев е во постојана потрага по совршениот клуч кој ќе ги соедини бојата, светлото и цртежот, формата. Некогаш бојата ја преплавува сликата и триумфира над силуетите, но некогаш цртежот ја надсликува бојата со сета своја елеганција и раскош. Оттука маестрално ги користи како медиум пастелите, молиовот во боја, како што своевремено Едгар Дега ги досликуваше костимите на кревките и нежни балерини со структура на изронети крилца од нокните пеперутки. Иако е првенствено сликар на човечката присутност и на интериерите во кои неповратно се втиснале сенките и формите на женските фигури, актови, еротските облини и погледите на анонимните ликови, нежните и кревки човечки судбини, Ниче Василев е и голем мајстор на пейзажот. Природата во неговите слики трепери на неповторлив начин. Синтезата меѓу небото и земјата, тешките бели облаци, тревките на ливадите, ниските ридови во хоризонтот, гранките и меката топла земја на медитеранските полиња формираат една цела галерија на совршениот свет на природата, кој човекот полека, но сигурно го губи во модерниот свет. Чести модели во неговиот пейзаж се трагично расцветаните бадеми кои како круна стоја над градот Струмица, додека човекот и дефектниот систем целосно не ги искорени од земјата. Бадемите цутат во пейзажите на Ниче. Сонцето силно свети дури и преку густите облаци. Судбината на човекот во сликите на Ниче Василев е театрална. Таму ликовите имаат автономен живот, но тие како да го глумат тој живот. Најчесто се појавуваат во костим, со шминка, со предмети во рацете како да се излезени од некој театар на имагинацијата.
Бледите монохромни и издолжени лица кои се повторуваат на позадината на колоритниот интериер личат на симулација на самиот живот. Токму интериерот со својот раскош е често пожив дури од самите модели. Острото и искусно око на уметникот хирурски точно ја сликал саменоста и прозирноста на луѓето во градската средина. Луѓето се претворени во манекени, толку вешто замаскирани што тешко доаѓаат и до вистинските лица. Тоа е тој драматичен двобој со анемијата на постоењето и обид да се даде живот на човечката фигура. Сликарскиот план на Ниче е континуиран процес на постојана потрага по действие, по акција, по осмислување на постоењето на неговите ликови. Тој е како режисер кој на еден магичен начин во еден посебен свет треба да му ја објасни улогата на својот актер, да му ја даде животната ролја која ќе ја одглуми пред светот во сликата. Таму се е нацртано по ритамот на уметникот, како што еден диригент со својата палка успешно ја раководи големата оркестрација на симфониите. Цртежите играат посебна улога во неговата уметност. Тие не се, како што обично знаеме, само подготовка на сликите или скици за нешто кое треба да се реализира во траен материјал. Цртежот кај Ниче Василев е една естетска дисциплина издигната на нивото на автономна уметност.